Нивна обврска беше да продолжат да го финансираат. Ние се обративме согласно правилата, едно заедничко писмо од мене, директорот Коце Трајановски и министерката за финансии Гордана Кочовска Димитриевска, тие не одбија. Дали позади тоа има политички мотиви, можам само да претпоставувам. Имаше еден чуден слет на барања за средби од одредени претставници на кинеската амбасада и така натака. Тука можам само да претпоставувам, факти немам. Но фактите се дека не одбија. Смеат да, имаме договор потпишано. Па, очигледно, така решиле да се доврши проектот со едно синдицирано позајмување од домашните банки, кое што е при крај, го работиме и каде што ќе има исклучително атрактивна каматна стапка, што ќе е првпат видена од домашните банки, што е и еден добар импулс за домашните банки да видат дека и тие можат да работат на големи инфраструктурни проекти, што на крајот на денот е добро и за македонските граѓани, затоа што доколку парите остануваат овдека, ќе има пониски каматни стапки и за македонските граѓани. Ќе се заврши сега мај 2027 е последниот. Ќе се заврши декември оваа година, а тие 5 месеци ги ставивме за да патот добие употребна дозвола.